тука, 22-тиот меѓународен салон на стрип. И навистина е чест и задоволство да се работи на еден ваков проект, на една ваква традиција што постои повеќе од две децении и го прави Велес да е центар на стрип културата во Македонија. Покрај меѓународниот салон на стрип, напоредно од утре ќе започне и седмата стрип колонија, на која што ќе има учесници од Македонија, Србија и Бугарија и неколку дена ќе можат да творат заедно и да создаваат дела кои што ќе останат, нели, понатаму во богатото творештво на Стрип центарот на Македонија. И оваа година позади организацијата немаше да е тоа што е без помагачите, спонзорите. Тоа е секако Општина Велес, Министерството за култура на Македонија и Европската куќа, каде што се наоѓаме во овој преубав простор. Многу сум среќна да кажам дека прв пат годинава, покрај традиционалните награди кои што ги доделува Стрип центарот на Македонија, во соработка со Европската куќа обезбедивме дополнителни три финансиски награди за млади автори до 29 години, кои што се надеваме дека ќе им бидат мотив и поттик да и понатаму продолжат да творат и да се развиваат во оваа уметност. Ваня, ако сакаш да ги поздравиш пред да продолжиме понатаму или на крај? Па да ви се заблагодарам што дојдовте во вака голем број, што не оставате да 22 години да бараме нови таленти. Секоја година гледам се понови, понови имиња од цела Македонија, не само од Велес, макар што велешани, ако ги броиме, сега ќе испаднат помалку од другите, меѓутоа сепак тоа ме радува. Да им се заблагодарам на гостите што ќе дојдат утре, на нашиот ментор Марко Стојановиќ од Школата за стрип Никола Митровиќ Кокан од Лесковац. Тој ни е наш редовен гостин. Многу сум му благодарен, многу научив од него изминатите години. Да се надевам дека и тој нешто има од мене научено. Да, ето, има, да. Вие да научите нешто, да ме замените, јас полека, полека треба да си одам. Што викаат индијанците, не во вечните ловишта, меѓутоа на мирните пасишта. Не се давам уште за вечните ловишта, уште многу стрипови треба да прочитам, да прикажам, да објавам во нашите изданија Стрип Креатор, алманах, во кој објавуваме надарени деца, возрасни, било кои што сакаат да соработуваат посебно со мене, бидејќи тоа е еден мој личен проект, Стрип алманах. Во Стрип Креатор, како што кажав, можат да учествуваат сите, сите што имаат квалитет. Наградени стрипови овдека што ги гледате. Млади автори, на кои сум многу поносен годинава, имаме неколку, затоа и добро дојде наградата од Европската куќа, и нив сме им благодарни, на нашите спонзори. И многу да не вртам како киша околу Крагуевца, што викаат Србите, туку да ѝ дадам на Александра збор да почнеме со наградите, бидејќи Пред да почнеме со наградите, знам дека се нестрпливи, меѓутоа прво би сакала да го поканам Марко Стојановиќ, бидејќи на влезот таму напред видовте еден посебен дел од изложбата, освен изложените стрипови од меѓународниот конкурс кој што беше распишан, во рамки на 22-тиот меѓународен салон за стрип имаме и изложба за јубилеј 15 години од стрип серијалот Вековници, на кој што автор е Марко Стојановиќ и би го поканила тука да каже два-три збора за неговата изложба таму, за Вековници, па после ќе продолжиме со наградите.